Овој викенд ќе започне новата сезона 2025-2026 во првата женска фудбалска лига со натпреварите од првото воведно коло. Екипата на Кочани, која е повратник во елитата, сезоната ја отвора со тешко гостување во Пржино кај Скопје, со што домаќинот ќе биде фаворит за трите бодови. Кочани по неколку сезони се врати во првата лига, а тимот кој го води Оливер Јовановски ќе цели најпрво кон обезбедување на сигурен опстанок и што повисок пласман на табелата, а против Скопје на стартот на новата сезона ќе биде навистина тешко. Каменица САСА сезоната ја отвора како фаворит против Речица, во меч каде поради големата разлика во квалитетот се очекува рударките од Македонска Каменица без проблеми победнички да ја отворат новата сезона. Во Битола ќе се соочат Топ Голит и Верија Брера, со тоа што гостинот од Струмица нема да биде на нивото од минатата сезона по заминувањето на неколку искусни фудбалерки. АС Юнајтед во Струга на домашен терен ќе се соочи со битолски Атлетико во изравнат меч за трите бодови со предност за АС Юнајтед поради домашниот терен и поддршката од домашната публика. Шампионот Љуботен сезоната ја отвора на домашен терен против Истатов во меч каде домаќинот ќе биде на тест против незгодниот тим на Истатов, кој годинава изгради одличен тим со млади искусни фудбалерки, сигурно дека ќе решава за титулата во првата лига. Како што е познато, од првата лига последната екипа директно испаѓа во втората женска фудбалска лига, а пак претпоследната екипа игра бара за